Јас сум еден од луѓето кои што се бореа против режим, меѓу другите работи, влијаеше врз судството. И нема да направам ништо што значи интервенција во судството. Но ќе споделам тоа што чувствувам и секој пат сум го кажувал. Јас сум против притворот. Отворено апелирам притворот да се користи како крајна мерка. Така е предвидено и во нашиот закон. Праксата е многу лоша. Знаем од кој е почната и како е почната. Жалам што се користи притворот. Заради тоа што постојат други механизми на обезбедување на осумничено или обвинето лице. Само тоа ќе го кажам како моја чувство. Немам намера да интервенирам. Првиот момент кога ќе интервенирам, сме уништиле се во државата. Навистина, јас сум човек кој што како градоначалник имав одлична сработка со Милена Киевски. И тоа го знаат сите, сум го коментирал јавно. Градоначалниците се повикани со министерот за транспорт и врски до соработуваат. Секако за мене никој не е виновен додека не му се докаже вината. И тоа со конечна правосилна пресуда. И затоа верувам дека не треба да се служи казна за некој кој што не е правосилно осуден. Така да и притворот не смее да биде казна. Господинот Милија Некиевски има три деца, како што имам јас две деца. И така не ми е се едно. Но исто време тоа не ми дава за право да го менувам правниот систем, да влијам во правниот систем и да правам притисок. Може би со инвентивноста на вашето прашање ќе помогнете некако, или јас преку мојот одговор. Но до тука е црвената линија. Понатаму не би смеал да одам. Јас сум тој што го отвори помирувањето. Со притворите нема помирување. Ако сакам искрено помирувањето. Јас сакам да спласнат работите во нашата држава, зборувам дека сме една фабрика народ. Немам проблем, немам предрасуди. Знаете од каде доаѓам, знаете каде ќе завршам на крајот дома, каде што сум работел претходно да влезам во политика, сум растеретен човек. Сакам да имаме договори за стратегичките работи на државата. Сакам да постои критична, сериозна опозиција заради тоа што тогаш е власта подобра. Сакам да се менуваат власта и опозиција заради тоа што тоа е здраво за општеството. Сакам да има диалог, сакам да има разговори за се. И тие се моите ставови. Јас и ќе продолжам така да се однесувам. Некој пат, заради мојот карактер и моите ставови, веројатно сум и ранлив, како што е ова. Но ако прашате дали од сега, ако ме бара некој на телефон, нема да се јавам, јас пак ќе се јавам. Значи, ќе се јавам, јас контактирам со илјадници граѓани секојдневно. Јас учам од тие граѓани за проблемите. Јас се обидувам измеѓу состанок да интервенирам, дури да помогнам за таа институција. Премногу се чека, некаде треба итна интервенција. Сум таков и таков ќе продолжам. Веројатно, како таков, имам и свои слабости. Но сум, барем сум, човек од крв и од месо, кој што не е затворен, отворен е за сите, и ќе продолжам во тој дел. А ако сум издал државна тајна, која што нанесува штета на мојата земја, и те како сум спремен да понесам одговорност. Синоќа до касно, како и вие, веројатно, така и јас слушав разговорите, за да видам дали ја има мојата одговорност внатре. Единствено е делот на отворениот пристап, начинот на моето живење и однос, како функционирам, и тоа е сето тоа злоупотребено.